Молитва за исцеление кон светиот Димитриј Ростовски, за оние кои имаат астма и белодробни заболувања. О себлажен светителу Димитрие, велики Христов угодниче, руски Златоусте, чуј не нас грешните кои ти се молиме и принеси ја нашата молитва кон милостивиот и човеколюбив Бог, при кого сега ти во радоста на светиите и со ангелските хорови престоиш. Моли го неговото благоутробие да не не осудува според нашите беззаконија, туку да ни направи според својата милост. Испроси ни во Христа нашиот Бог мирен и безгрижен живот, душевно и телесно здравје, изобилие на земни плодови и секакво изобилство и плодоносие во сѐ, и да не ги преобратиме во зло добрините кои ни се дадени од добриот Бог, туку да бидат во Негова слава и во прославување на Твоето застапништво. Подари ни богоугодно да ги поминеме деновите од привремениот живот, избави не од воздушните митарства и воведи не на патот кој води кон живеалиштето на праведните, каде што не престанува гласот на оние кои прославуваат, гледајќи во Божјото лице неискажлива добрина. Сочувај ја Светата Црква од ереси и расколи, верните зацврсти ги во верата, заблудените обрати ги и на сите кои се уподобуваат кон спасение и Божја слава, подари им сѐ што е добро. Татковината запази ја од секакви непријатели. На сите нам подај ни го Твојот свет архипастирски благослов, та запазени со него, да се избавиме од мрежите на лукавиот и да ги избегнеме сите несреќи и напади. Чуј го нашето молење, оче Димитрие, и моли го непрестано за нас Всесилниот Бог, кој е славен и поклонуван во три ипостаси и кому му прилега секаква слава, чест и поклонување во сите векови. Амин.